заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат. Што ли име на овциве? Нешто ми се многу вознемирени. Нешто чудно се случува, не знам што. А секој ден ги носам токму на ова место овде. Покрај оваа прекрасна трева и покрај оваа бистра и чиста вода. Овчички мои. Го може вознемирен. И тој почна да лае. Нешто се случува многу чудно, а не можам да откријам што. Тоа таму некој се капе во водата. Кој ли може да... Па тоа се три прекрасни девојки. Нели колку се убави? Од убава по убава и се капат во водата. Што прават? Ќе ги земаат кошулите? Не, ќе си одат. Каде? Во шумата. Ги нема. Се изгубија. Три девојки. А овците? Овците веќе не се вознемирени. И Мурџо исто така. Што девојки ќе беа ова? Навистина чудно. Мурџо, ајде собери го стадово, ќе си одиме дома.
Утре повторно ќе дојдеме на истово место. Ајде, Мурчо. Ајде, овчички мој. Ајде. Уште е рано изутрина, а тие се веќе тука. Се капат во водата. Како сјајни звезди се. Многу убави девојки. Многу чудесни девојки. Што да правам? Знам. Колку студена вода! Студена, ама здрава! Студената вода ни разубавува снагата. Кој се појави одеднаш на брегот? Не знам. Не знам ниту јас. Прв пат го гледам. О, па тоа е обичен смртник. Човек! Човек! Еј, ти човеку, кој си ти? Јас сум овчар. Сестри, па тој чува овце! Измени на каво! Погледајте го само каков е! Каков е овчар, ама многу лично момче. Тој не ги собрал нашите кошули. А во нашите кошули нашата снага. Леле, што ќе правиме сега, сестри моја? Што ќе правиме? Тој е многу итро момче. Ние треба да го надитриме. Да го надитриме. Да го надитриме. Престанете да се смеете, оти нема да ви ги дадам кошулите. Момче убаво, ај дај ни ги кошулите. Многу големо добро ќе ти сториме. Не ви ги давам кошулите. Ке ти дадеме азно немерено. Ќе те сториме богат, пребогат. Не сакам. Ке да сториме да бидеш кјаја. Јас не сакам да бидам каја. Море ке те сториме да бидеш цар. Не сакам да бидам ниту цар. Дај ни ги кошулите, се што ќе посакаш ќе направиме за тебе. Се што ќе посакам? Да. Добро. Тогаш посакувам. Една од вас да ми биде жена. Ти овчар да ни бидеш маж. Овчар да ни биде маж. Добро. Тогаш нема да ви ги давам кошулите. Те ги запала. Леле, сестри мои, што неволја не снајде. Ако не ги запали кошулите, ни нема спас. Леле, готови сме, сестри мои, леле, сестри. Не лелекајте. Јас не верувам дека ќе го направи тоа. Ај, многу ми се допаѓа. Аман, бре, момче. Само тоа немој да го правиш. Леле, ако не ги запали кошулите, ни нема чар. Еј, момче, што правиш со тој оган? Ништо особено. Само се обидувам да го запалам огинов со вашите кошули. А знаеш ли ти, момче, кои сме ние? Кои сте де вие? Ние сме три сестри. Три сестри самовили. Самовили, самодиви. И кажувај побргу што сакаш од нас. Па веќе ви реков. Сакам една од вас да ми биде невеста. Сакаш една од нас да ти биде невеста? Токму така. Сакам една од вас да ми биде жена. Инаку ќе ви ги запалам кошули. Ама ако земеш една од нас за невеста, Ке ти се смее светот. Оти ки имаш невеста самовила. да, точно. Сакам една од вас да ми биде жена и точка. Момчево е навистина тврдоглаво. Леле, што ќе правиме сега вака во студена вода? Јас начисто иземнав. Момче,
Ако е така, тогаш измеркај неубаво и која сакаш од нас, земи си. Ама дај ни ги кошулите, те молам. Оти изземнавме во водава. Јас немам мерак по него, сестри мои самовилски. Ниту јас. И многу далеко живееме. Јас му фрлив мерак. Ме сакаш ли мене, момче? Па, по тебе душава ми копне како сува земја за дожд. Да, те земам за жена. На здравје нека ти е жена самовила. Ти ки нам да не ги дадеш кошулите да си летнеме дома. Добро. Сега ќе ви ги давам кошулите. Еве, повелете, вашите кошули. А ти, невесто моја, дојди кај мене. Слушај што ќе ти кажам, момче. Дај ја на нашата трета сестра твојата кошула. Мојата... Ке ти кажам голема тајна. Немој да ја даваш незината самовилска кошула. Оти во неја е силата. Ако ја облече, ќе ти избега. Ви благодарам многу. Ке си оклавам ова вумот. Па со здравје. И да направите убава свадба. Ви благодарам. Со здравје, сестро наша самовилска. Со здравје, сестри здравје. мои самовили, со здравје. Живо здраво да ми останете. Ајде. Ајде. Добро бре, кумашине. Што жена ке беше ова твоја невеста, а? Отиде куме што? Кажи сега, што ти фали? Како оти? Сите се фатија на Оро. Добро, убаво. Оро игра, само твојата невеста Оро не игра. Кумашине, знае ли таа Оро да игра, а? Ами невеста е куме. Мора да знае. Мора да Па знае, куме, знае. Да знае, нека игра, бе, Невеста куме. Па нека игра. Ами прав си, куме. Ајде, Па нека игра. нека игра. Ајде на здрав. Зубаво. Ајде, зарно зуб. Викај Невесто, кумашине, а? Така. невесто моја. Дојди малку кај мене. Кажи, мажу мој. Ете, јас си кумот си седим, јади си ти кум. Ја, да. Јади си, ручкај си. Јас си кумот си седиме и си думаме. Зошто ти, невесто, не се фаќаш на Оро? А? Зошто не играш? Ете, сите луѓе се радуваат и се фаќаат на Оро, играат, само ти не се фаќаш. А? Резиле? Мислам, еве сега чалгаджиите ќе засвираат. Ќе засвират, куме, Ќе ќе засвират засвират. едно убаво невестинско невестинско, Оро куме. и невестата, редот е таков, треба да го поведе Орото, така ли е, куме? Така е, куме, така Прав е. си му. Прав Па си, прав куме. сум. Не е Прав си. така. Јас не можам да играм. Ево ти не можеш да играш. А? Што ти фали? Јас не можам да играм без мојата самовилска кошула. Тоа не. Тоа никако. Никако. Ајде, невесто, фаќај се на Оро. Ајде. Или дај ми ја кошулата или не играм. Реков кошулата не може. Добро, Не ја бре. давам. Добро, бре, кумашине. Добро, еве, давај ја таа нејзина кошула. Кумашине, па срамота е невестинско Оро, без невестата да игра невестинско Оро напред на невестинското Оро, кумашине. Знамо ти е срамота, куме, но не можам да ја дадам. Не можам. Давај ја, Не кумашине. можам, бре, куме. Давај ја, кумашине, кога велам јас. Ајде. Дај ми ја или не играм. Добро. Добро. Ќе ја дадам. Само да ги затворам сите ѕирки и прозирки во куќава. Добро. Добро, бе, кумашине, што направи, ги затвори сите врати, сите дупчиња во собава, еве, прозорците. Чекај. Зошто, бе, кумашине? Зошто да зошто? Па морам да си ја пазам и да си ја чувам невестата, куме. Морам. Да си ја пазиш, куме. No. Кошулата, кошулата, ајде кошулата. Да те видам сега. Еве, невесто моја, повели кошулата
и фаќај се наоро да играш. Ајде. Благодарам, мажу мој. Така. Ајде. Невестинско оро со невеста личи, куме. Па личи, ајде. Убаво да живееме. Убаво. Да живееме, куме, до година со машко детенце, куме. Фала ти, куме. Да си ми жив и здрав. И ти, куме, и ти. Зубаво, кумашине. Зарно зубаво, куме. Жене, кумашине, ова твоја невеста не само што е одлична, полична, туку и оровие и нема рамна. Кумашине, сите ора ги изигра, сите ги надигра, ал да е. Кумашинке, поголем играорец од тебе досега не сум видел. Браво! Браво, невеста моја убава. Благодарам, куме, благодарам. Тики, мажу мој, треба да се поздравиме. И што се го виеце оваа моја неве... Зошто да се поздравиме, невеста моја убава? Седи ми со здравие, мажу мој. Седи ми со здравие и ти, куме. Јас морам да одам. Каде? Леле, кумашине, па таа лета ни собава. Ако не, куме, нека си лета. Нека си лета, нема каде да одлета. Нема, а? Ќе се врати, мора да се врати. Жено, ајде слегувај долу, немаме време. Жено, ајде слегувај долу, доста беше летање, сите сватови ги уплаши. Леле, куме, па таа летна низ баџата. Баџата, куме, заборавив да затворам, куме. Жено! Жено моја, невесто мори, каде одлета, каде си замина мори убавино моја пуста? Ке си летнам кај моите сестри. Твоите сестри, од ти ме земаш на душа мори. Ке ти бидам невеста, ке ти бидам ако ме најдеш. А каде да те барам? Ке ме бараш, домакине, ке ме бараш далеку во село Кушкундалево, домакине мој. Леле, кумашине, што жена си одбрал, ти одлета. Куме, бре. Колкав пат си фатив. Тргнав по сите села, по сите градови, влегов во сите дупки и прашував за тоа село Кушкундалево. Арно, ама, никој не знае да ми каже каде е. И сега остана да талкам по овие планини и по овие пустели за да го најдам тоа село. Еве еден старец. А да го прашам него, може би, тој може да ми помогне. Добар ден, добар старецу. Дал ти Бог добро, синко. Кај талкаш повие без пътя, кај што петел не пее и кај човечка нога не стапне. Голема мака ме натера, дедо, голема мака. За да талкам по овие пустели. Кажи ми ја маката, Мило, Вилки ќе може да ти помогне. Ајде да ти ја кажам, па и јас да се одморам малку. Седи. Фала ти, дедо. Пред година време, дедо, си земав една прекрасна, одубава, поубава самовила за жена. Да, од 3 сестри самовили. Другите 2 ме советуваа
да не јадавам нејзината самовилска кошула. Оти таму и била силата. И јас како што ме советуваа не јададов. Арно, ама дојде и денот на свадбата и редот беше таков. Невестата да го поведе невестинското оро. Таа не сакаше. Не сакаше, вели, дај ми ја мојата самовилска кошула и потоа ќе го поведам орото. Се каравме и се расправавме, што се расправавме. И морав да ја дадам. Арно, ама пред тоа ги затвори сите дзирки и прозирки во куќата. Туку заборавив да ја затворам баџата. И ја дадов кошулата, таа ја облече, го поведе невестинското оро, ги надигра сите дедо. И потоа си летна низ куќата и низ баџата ми побегна. И ми рече да ја барам во некое си село Кушкундалево. А каде е тоа село? Не знам. И ете дедо, затоа сум по овие пустели го барам тоа село Кушкундалево. Голема маса имал, синко. Како рече селото? Кушкундалево, дедо. Кушкундалево. Јас за тоа село не знам, не сум чул. Вака се. Ќе го фатиш овој пат и се право. Право. И по еден месец одење ќе сретнеш еден друг старец. Брат ме. Само 200 години постар од мене. Тој е цар на сите планински зверови, И тој ќе знае да ти кажа за селото. Фала ти, дедо, многу. Одам јас да го барам селото, оти немам и друга работа. Ајде, да си ми живи и здрав. Со добро, со здравие, синко. Значи, брат ми те праќа кај мене? Да, вашиот брат еден месец сталкав до тука. И ти го бараш село Кушкундалево? Токму така. Село Кушкундалево. Морам да го најдам. Не сум слушнал за такво село. Не. Теки, не били гајле, ќе пратиме Абер по моите зверови да дојдат овде, да ги прашаме нив. Дали они слушнале за такво село? Ајде да пратиме Абер. Еј, Лаву! Лаву, собери ги сите зверови да дојдат овде кај мене. Зверови мои, се собравте ли сите? Дали сте слушнале за село Кушкундалево? Момче младо, моиве зверови не слушнале за село Кушкундалево. Но не бери гајле. Не бери гајле. Слушај, ќе одиш уште еден месец. Право по овој пат. Да, и ќе го најдеш нашиот најстар брат. Момче младо, тој е цар на сите пилци што летаат по облаците. Поздрави го од мене, момче, и тој ќе ти помогне. Друго немам што да правам. Ти благодарам, добар човеку. Ќе одам по патот. Ајде, со здравие. Со здравие. Уф, мој мајко. Да!
Ti mi donese stravoživo od mojite braća, što ne sam gi videl za 100 godini. Da, ke ti pomognem. Ako nema da ti pomognem. Da. Сега ќе испратам Абер до сите мои пилци, што летаат под облаци и над облаци, веднаш да дојдат ваму. Да! Ај ти, орле, дојде ваму. Слушај, орле, то што има пиле, што лета под облаци и над облаци, веднаш да дојде кај мене. Да! Да! Слушајте ваму, вие орли, каврани, и сите останати пилци. Али некој од вас чул и почул за некое село. Село што се вика Кушкундарево. Ете, момче, гледаш дека никој од моите пилци не слушнал за вакво село. Еде уште една страчка. Ај, сиволи страчко до сега. Зошто последна доаѓаш кај мене? Пошто е работата? Седам многу далеку, честите царе! Седам многу далеку, далеку! А каде е тоа толку далеку? Во Кушкундалево! Дури во Кушкундалево! Каде? Кушкундалево! Тоа е тоа село. Да. А што има во тоа село Кушкундалево? Ровила самовила! Таму има самовили! Слушај, момче. Ја слушна страчката. Ја слушнав. Ќе ти дадам едно орлиште. Ќе го јавнеш. Добро. И ќе те однесе право во тоа село Кушкундалево. За да не губиме време, веднаш да тргнеме. Ајде. Одиме заедно! Одиме. Како е на нашата трета сестра Самовилска? Не. Лежи. Таков. Болова. Тешка болест боледува. Многу тешка болест. Откако му избега на овчарот, вене е како цвеќе. А спас не можеме да ја дадеме. И дадовме најдобри илјачи. И баја најдобри гаталци. Од пиле млеко и дадовме да пие.
и нектари дадов, а таа вене. Сестро моја, што чудо гледам на небано? Човек јава орел. А орелот ќе се лета кај нас. Ова се сестрите Самовилски! Ова се сестрите Самовилски! Здраво живо, сестри Самовилски! Па тој е нашиот зет. Здраво живо, зете! Здраво живо, зете! Внимавај, овие сестри се итри, ќе те прелажат, ќе те прелажат! Како сте, сестри Самовилски? Како? Никако. И јас сум никако. Доаѓам дури од далеку само да ја најдам мојата невеста. Убаво, зете. Убаво. Ама се е попусто. Внимавај! Овие сестри Самовилски се многу итри! А што е попусто, сестри Самовилски? Знаеме дека на голема мака си се фатил да стигнеш до нашево село. Ама нашата трета сестра, твојата невеста е смртно болна. Тогаш веднаш да поидеме кај неа. Да одиме! Ајде, да одиме. Ова Самовила е болна. Ова Самовила е болна. Мојата невеста сони чуден сон. Стани, невесто, стани. Ти дојде мажот, ајде, стани. Попусто вика, зете. Не те слуша. Умира. А ние лек не можеме да ја најдеме. Ние лек не можеме да ја најдеме. Ова Самовила е болна од љубов. Ова Самовила е болна од љубов. Погледнете само колку е убава. А ти, го знаеш ли лекот за љубовната болест? Го знаеш ли лекот за љубовната болест? Лекот. Го знам. Го знаеш? Го знаеш? Го знае. Го знае. А ти како можеш да ја помогнеш на нашата сестра кога ние со ништо не можевме да ја излекуваме? Па многу едноставно. Треба само да ја бакнам. Да ја бакне. Овчарот треба да ја бакне. Овчарот треба да ја бакне. Нека ја бакне. Нека ја бакне. Па да ја бакнам. Уф. Dopirав zvezdite site, osono te возможно се што. Во сонот и него го гледам, штом сонце на запад ке зајде, до небеса идеше тажен и молеше пак да ме најде.
О, што сум се успала. Па вие сте тука, сестри мои самовилски. И ти, мажу мој. Ама како сте? Што сте се расплакале? Што вие? Таа оживеа! Оживеа? Ти си жива и здрава. Јас се разбудив од тежок сон. Те разбуди бакнежот на овчарот! Токму така. Ајде, невесто моја, најпосле те најдов. Веднаш да појдеме во нашата куќа. Ајде. Што не може? Никако. Ти реков, внимавај, овие сестри самовилски ќе те прелажат. Ама јас ќе умрем ако останам во село Кушкундалево. Јас ќе ја земам вашата сестра со мене, оти таа ќе умре без мене. Ќе ја земеш нашата сестра со тебе. Под еден услов. Услов? Услов? Каков услов? Треба да одгатнеш 3 гатанки. Да. Внимавај, ќе те прелажат. Во ред, прифаќам. Ќе те прелажат. Ако не ги одгатнеш 3 гатанки, ќе те земеме за измекер во село Кушкундалево. Се согласувам. За мојата самовила ќе сторам се. Внимавај, ќе те прелажат. Појдов во гора Зелена, пресеков дрво. Направи 2 рала чевли 2 рала чорапи, 2 гаврана. и 2 чини. Што е тоа? Што е тоа? Леле, тешка загадка. Тоа е... Мисли. Орев? Точно. Поводи. Еве следната гатанка. Си имам една куќа без дзирка и прозирка. Кога влегов внатре, а Рамија наоѓам. Што е тоа? Тоа е... Тешка е загадката. Тоа е... Мисли. Сонцето низ пенџерето. Точно. Знаев дека ќе знаев. Подготвен сум за последната. Последната загадка. Самовила вила во гора Зелена се свила, а трага не чинила. Што е тоа? Што е тоа? Што е тоа? Не знае. Тоа е... Ајде мисли. Ајде. Готово. Ке стане измекер. Тоа е пчела. Точно! Знаев дека знае. Поводи. Ти си бил од умен. Поумен. Најумен. Тој е најумен. Земи ја нашата сестра. И носи ја во твоето село. Сестро наша, замени со него. А, не. Како не? А зошто сега не? Мажу мој, земи ја мојата самовилска кошула со себе. Внимавај да не направиш истата грешка. Немој да се грижиш. Каде ви е огништето? Не. Во друга на соба. А во другата соба. Ете, така. Тој ја запали кошулата. Кошулата на нашата сестра. Ете, така. Сега можам да бидам мирен. Знае тој. Знае што прави. Мажу мој, да си одиме во нашиот дом. Да, заедно со страчката. Ајде да си одиме. Ајде. Со здравје. Останете со здравје. Со здравје, сестри мои самовилски. Со здравје. Со здравје. Со здравје. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот
на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилесат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките